Зимскиот распуст и официјално ќе биде продолжен. Министерството за образование денеска го прифати предлогот на Министерството за здравство распустот да се пролонгира, а второто полугодие да почне на 23 јануари. Во штипските основни и средни училишта деновиве се врши дезинфекција и дератизација. За сега немаат проблеми со парното греење. Состојбата во однос на греењето е стабилна, односно техничките служби постојано, секојдневно, по неколку пати во денот превентивно ги уклучуваат системите за греење, за да не настане и да се контролира да не настанат евентуални штети и проблеми во однос на системите за греење. Во детските градинки поради зимскиот распуст, но и родителите превентивно заради грипот не ги пуштаат своите деца. Во двете детски градинки, Астибо и Вера Циревири Трена и нивните клонови од вкупно 1450 деца, во градинките се згрижуваат дневно околу 200 деца. Сведоци сме сите дека изминатиот период нашата држава ја зафатија поларни температури, па затоа голем дел од родителите одлучија дечињата да не ги пуштат во градинка. Меѓутоа и покрај ниските температури, значи, градинките се целосно спремни за овој период. Резервите на нафта во градинките се на завидно ниво. Сите простории се топли, затоплени, дури градинките располагаат и со дополнителни грејни тела, доколку е потребно да се вклучат за да се затоплат просториите. Во сите градинки и клонови е направена и вонредна дезинфекција, согласно препораките на Комисијата за заразни болести, за да се спречи ширењето на грипот.